Комуналното јавно претпријатие Водовод во соработка со Општина Кочани интензивно работи на уредување на зелените површини во градот и во повеќе населени места. Со механизација е расчистено обраснетото корито на Масалница, низводно од централниот мост во Оризари во должина од околу 1 километар. Работите ќе продолжат со порамнување на теренот и озеленување со соодветна вегетација. На кејските зидови на Масалница се монтираат клупи, а таму каде што недостига се поставуваат канти за отпад. Веднаш спроти главниот мост во Оризари се обновува постојното паркче, се подновува урбаната опрема и се уредува хортикултурно. Комуналните служби едновремено работат на средување на парковските површини во сите населени места и во градот, а се формираат и нови, како што е во селото Тракање, каде запуштено место се преуреди во парк со фонтана и клупи. Според информациите од Водовод, во тек е расчистување на дивата депонија кај фудбалското игралиште во Грдовци, како и на неколку други локации во населените места.